Председателот и подпредседателот на СДСМ со различни ставови за евентуалното постизборно коалицирање со ДУИ. Мухамед Зекири синоќа за ТВ-21 рече дека не сака коалиција со партијата на Али Ахмети, затоа што тие се најголемото зло за албанците. Заев пак денеска изјави дека за тоа одлучуваат други. Прв пат тој не истакнува дека не сака или не сака, има кај во СДСМ што сакат. Така да на крајот ние ќе донесеме одлуката. Знаете што е нај, така да кажем, сатирично на крајот? Граѓаните ни кажуваат на изборите. Како граѓаните ќе не определат со гласовите, така и ќе не насочат во делот на идните соработки. Заради тоа што бројките се неприкосновени, тие бројки ќе бидат потврдени, преку таквите бројки ќе ни кажат како да соработуваме. Коментирајќи ја вчерашната изјава на Ахмети дека партиските рокади во МВР не му одат во прилог на владиното партнерство и дека се одстранува кадар близок до ДУИ, а се именуваат луѓе близки до СДСМ. Заев рече дека прв па слуша за нешто такво и дека тоа законски не е можно. Зекири пак синок изјави дека МВР не е партиски штаб, зборувајќи за нетрпеливоста во коалицијата СДСМ-ДУИ. Рече дека партијата што тој ја представува повеќе не треба да ја помага на ДУИ. Тврди дека најмалку 4 големи општини ДУИ ги имаат добиено од гласовите на СДСМ. Но албанците кои гласале за СДСМ според него гласале за да ги казнат ДУИ. Но ова денеска Ахмети кратко прокоментира дека Зекири не е легитимен представник на ставовите на СДСМ. Коалицијата функционира нормално, како и добрите одржливи односи меѓу председателите на партиите со Заев. Имаме разлики за некои прашања, но во основа работите се движат во добра насока. За постизборно коалицирање се уште не разговараме со ниту една партија и дополнително ќе ја градиме стратегијата. ДУИ и СДСМ на локалните избори коалицираа предизборно, но сега таквата варијанта се исклучува. Комбинаторики ќе се прават по изборите која ќе се види резултатот кај сите партии.